Почитувани, добар ден. Денеска на автопатот Пријателство продолжуваме со превентивните активности со цел зголемување на свеста и на сообраќајната култура кај возачите, сѐ со цел да ја зголемиме безбедноста на патиштата во државата. Продолжуваме со превентивната кампања „Вози одморен“, каде што апелираме до возачите, кога управуваат моторно возило на подолг пат, обавезно да застануваат барем на 2 часа за да продолжат потоа со патувањето одморени. Не го потценувајте заморот, затоа што особено во овие летни горештини заморот може да биде фатален и да предизвика сообраќајна несреќа со тешки последици. Овие превентивни активности што ги преземаме, секако и засилените акциски контроли од сообраќајната полиција на Министерството за внатрешни работи, придонесуваат постојано за намалување на бројот на жртви на сообраќајниците. Имено во првите 7 месеци од оваа година имаме 61 жртва, споредено со минатата година кога имало 80, значи имаме намалување за 19 жртви на патиштата. Инаку, минатата година беше најбезбедна во државата, имавме 116 жртви на сообраќајниците. Но продолжуваме со овие активности, превентивни и репресивни, сѐ со цел да ја зголемиме безбедноста, и благодарам на граѓаните кои што заедно со нас се приклучија во оваа кампања и апелирам уште еднаш да ги почитуваме сообраќајните правила и прописи за да ја зголемиме безбедноста на патиштата. Ви благодарам.